Во нив не го ветивте вашиот единствен проект досега реализиран: промена на вековното име на нашата татковина Македонија. Вашето неработење и вашата неспособност ја криете зад лажната европска иднина, а всушност сте директни учесници во срамното уништување на сѐ што е историја и што со векови му припаѓа на нашиот народ. Наместо да се застрамите, вие уште учествувавте во некаква си прослава за наводен историски успех, кој доживеа целосно фијаско, и тоа не само во Прилеп, туку широм сите градови низ Македонија. Секој изминат ден излегуваат на површина лагите, манипулациите и целата неспособност на СДС. Имено, градоначалникот Јовановски во своето обраќање потенцира дека Македонија добила покана за НАТО и дека имала датум за преговори со Европската Унија. Но она што градоначалникот и пратеникот Локвенец заборавија да им кажат на Прилепчани е тоа дека оваа покана за во НАТО не е ништо повеќе од поканата која Македонија ја доби во 2008 година.